Левица поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство во Охрид против Христијан Пендиков, генерален секретар на неофашистичкото здружение Цар Борис Трети. Пендиков во интервју емитувано на 14 февруари 2023 година во една од најгледаните телевизии во Република Бугарија намерно дава лажни изјави и клевети кон македонскиот народ и Република Македонија. Цитирам: „Видов дека Македонците и Бугарите се еден исти народ. Цар Борис има помогнато на многу Евреи и не им наштетил.“ Оттука, кривичната пријава ја поднесуваме согласно член 273 став 3, член 274 став 1 од Законот за кривична постапка со кривичните дела: повреда на угледот на Републиката, член 178, излагање на подбив на македонскиот народ, член 179, предизвикување омраза, раздор или нетрпеливост врз национална, расна, верска и друга дискриминаторска основа, казниво по член 319 став 1 од законот.